позаймување. Ќе ми ја позаимиш ли твојата дразба? Јас ќе ти ја позаимам мојата голотија. Ќе ме имаш во кујна, на дневна софа, во шушкање од моја црвена ноќница. Ќе ти бидам полугола пред огледало, ќе ме циркаш помеѓу колкови и бетера, ќе пребаруваш помеѓу гради и стомак, ќе подзинеш по мокра кожа од бронза. Позајмија твојата накалемена машкост, ќе ти се позајмам како прегладнета жена, како црна мачка што се краде и итро преде, како сон што не доаѓа од најголемиот грев. Ќе ти бидам како пустина сред горештина, ќе ме споредуваш со жежок песок и сонце, ќе те ладат облаци сред јануарски студови, а ти ќе ми се позаимиш сред голите потреби. Даница Петровска. Чита Даница Петровска од книгата Магистрал за неа.